Од немоќ веќе социјалдемократите почнаа да претеруваат. Пред само некој ден, сите ние бевме сведоци како СДС спречи изведување на градежни работи на јавните штипски претпријатија, кои се побарани и се од корист за граѓаните на Штип. За денес да сме сведоци повторно да ги користат добро познатите удбашки методи на заплашување и инспекција денес да влегува во јавните штипски претпријатија, да вршат притисок врз вработените, се со цел да се анулира разликата помеѓу нивниот кандидат за градоначалник, кој за Штип планира жичари, ски патеки, и актуелниот градоначалник Илчо Захариев, кој како и досега се труди секој штипјанец да има и да живее достоинствен живот. Драги сограѓани, ние како ВМРО-ДПМНЕ знаеме дека вие ја гледате разликата. Знаеме дека сте против договорот со Бугарија. Знаеме дека сте против откажувањето од егзодусот на македонците во Егејска Македонија. Знаеме дека сте против двојазичноста. Затоа на 29 октомври, во недела, излезете на гласање и со најмоќното граѓанско оружје, пенкалото, казнете ја оваа погубна политика на СДС и гласајте за број 13, за актуелниот и идниот градоначалник на Штип, Илчо Захариев.